Од наесен во Гостиварско ќе профункционираат два нови центри за ран детски развој, наменети за згрижување на деца од 3 до 5 години. Проектот заеднички го реализираат Општина Гостивар и УНИЦЕФ, а соработката денес беше официјализирана со потпишување на меморандум. Новите градинки ќе работат во простории на училиштата во населбата Циглана и во село Дебреше. Especially relevant and important for children from marginalized communities. Истражувањата покажуваат дека децата што посетуваат квалитетни предучилишни програми постигнуваат подобар успех во училиште и имаат подобри изгледи за успешност понатаму во животот. Центрите за ран детски развој се најисплатлива форма да им се обезбеди ваква можност на сите деца. Со новите законски регулативи, општините имаат правна основа да отворат вакви центри и ние сме многу задоволни што тоа ќе се реализира и на подрачјето на општина Гостивар. Врските што ги имаме земено ние као општина, ќе ги реализираме 100 на 100, пошто ова оди во прилог на нашите деца во возраст од 3 до 6 години. И ова прв пат се прави да се отвори градинка во Дебреше и во населбата Циглана. И овие наши деца на тој возраст од 3 до 6 години ќе бидат рамноправно со децата што одат во градинките во градот Гостивар. Статистиката говори дека на подрачјето на Гостиварската општина има околу 1600 деца на возраст од 3 до 5 години и постоечките градинки немаат доволно капацитет да ги задоволат потребите. Освен отворањето на центри за ран детски развој, локалните власти прават напори за отворање на нови градинки. Тесна соработка со Министерство за труд и социјална политика и Влада на Република Македонија во иднина да отвориме други градинки. Центарот во Дебреше ќе се отвори со средства донирани од Т-Мобайл преку иницијативата „Првите пет се најважни на свет“, а во Циглана со пари од владата на Австрија. Новите центри ќе може да ги посетуваат околу 200 деца од Гостиварско.